На последната седница на Центарот за развој на Источниот плански регион се добиени финансиски средства во износ од 50.000 евра, од кои половината ќе бидат искористени за изработка на техничка документација за изградба на регионалниот дом за стари лица во Кочани. Во тек се сите активности за спроведување на овие проекти, односно регистрирани се веќе во Секретаријатот за европски прашања при Влада на Република Македонија. Отворивме посебна, значи, сметка за наменски средства и еве сега ќе работиме на тендерската постапка за изработувачи на оваа техничка документација. Вкупната вредност на овие два проекта е 50.000 евра, обезбедени, како што реков, преку Германското друштво за меѓународна соработка, со кој што центрите за развој на планските региони работат, односно финансиски се поддржани веќе повеќе од 6 години. Проектот е финансиран преку Германското друштво за меѓународна соработка ГДЗ Редем. Домот за стари лица или пензионерскиот дом во Кочани ќе располага со капацитет од 120 лица, ќе има приземни и три ката, ќе ја користи геотермалната вода и ќе се протега на површина од 8 хектари.